Фудбалскиот клуб Осогово со победа на домашен терен го заокружи циклусот пријателски контролни натпревари пред стартот на новото првенство. Во средата попладне на Никола Мантов гостуваше тимот на Каменица Саса, на кого домашните фудбалери не му оставија многу причини за задоволство, откако го совладаа со 2:0. Најавата за победата на жолто-сините дојде уште во првото полувреме, кога во 33-тата минута Костовски од левата страна центрираше во казнениот простор на гостите, а капитенот Коцевски постигна погодок. До крајот на првите 45 минути, гостинските играчи имаа повремени напади, при што еднаш погодија и статива. Победата на Осогово беше потврдена во 65-тата минута, кога Додевски по додавањето од Коцевски погоди за 2:0. На средбата со Каменица Саса, сите играчи на Осогово добија шанса за игра, а тренерот Андов направи 10 замени. Со одигрувањето на контролните натпревари привршуваат и подготовките за второлигашкото првенство. Новата натпреварувачка сезона ќе биде отворена со мечот од 16-тина финалето од Купот на Македонија. Во тие рамки, следната среда на градскиот стадион Никола Мантов ќе гостува Прилепска Победа.